Децата кои примиле три дози на ДТПР вакцина во последните 6 месеци ќе може да посетуваат градинка, но во наредните 6 месеци детето да биде ревакцинирано со ревакцината ДТПР. Ова денеска го кажа од Комисијата за заразни болести, се чека одобрување во текот на денот и од Министерството за здравство. Овие деца кои ја завршиле примовакциналната серија во последните 6 месеци, треба да им биде дозволено да влезат во градинка, со напомена дека ова ревакцина редовно треба да ја примат во следниот период, односно после 6 месеци најрано од примањето на третата доза. Имунитетот со трите дози помага, но не знам до кога ќе остане, затоа што ако состојбата сега сме веќе на бројки над 170 во Скопје, само над 200 во државата, и веројатно тој број и понатаму ќе расте, а можно е во следниве недели да излеземе со построги епидемиолошки мерки, се зависи од развојот на ситуацијата. Во време на епидемија измени има и во делот на примање на првите три дози на вакцини. Ке се намали периодот помеѓу трите дози, соопшти од Националниот комитет за имунизација. Професорката Грозданова објаснува дека најважно е навреме да се примаат сите вакцини, за да не дојде до епидемија. Редоследот на вакцините за ДТПР вакцината за која што актуелно збориме е 2, 4 и 6 месеци според редовниот календар. Во состојби кога имате прогласена епидемија, од здравствен аспект епидемиолошки имате можност за тој размак од 2 месеци го намалите на 1 месец помеѓу дозите, што значи ќе имате 0, 1 и 2. Тоа значи дека циклусот за комплетната вакцинација може да се заврши во 2 месеци. Тоа го дозволува и самата вакцина. Од комисијата со усна препорака до сите родители да ги вакцинираат децата и со МРП, за да не дојде од соседството епидемија и на морбили во Македонија. Една од мерките во иднина ќе биде и невакцинирани со МРП да не одат во градинка. Од комисијата за имунизација велат, МРП вакцината може да се прими во изден со ревакцината за ДТПР.